Драги ученици, добар ден! Јас сум Слободанка Мечева, наставник по ликовно образование во Основното училиште Герст Цунев Просимниково. Ова видео лекција е наменета за ученици од 6-то оделение со наставна содржина текстура во сликањето. Што ќе учиме денес? Што е текстура? Колку видови текстура има? Како можеме да изработиме текстура? За работа ќе ви бидат потребни прибор за пишување, блок, четки, темперни и водени бојци и интернет пристап. Што е текстура? Текстурата ја има на сите површини на материјалите. Таа се представува на сите ликовни творби и во сите ликовни подрачја. Текстурата е површината на предметите или како тие изгледаат од надвор. Текстурата е надворешната карактеристика на површината на секоја природна и вештачка материја која може визуелно да се перцепира. Имаме природна и вештачка текстура. Природната текстура на материјалите е она која од природно потекло и од околината која што не обкружува. Природна текстура или лисја од дрвја, земја, камен, карпа и така натаму. Вештачка текстура на материјалите создадени од човекот по вештачки пат. Како што е прикажано на сликата вештачка текстура, како везови, ткаенини и така натаму. Текстурата според тоа носи реализам во делата. Затоа, во уметничкото поле, текстурата се појавува како начин да се направи делото многу пореално. Сето ова се постигнува преку елементите како што се дебелината на линиите, боите, релјефот, формите и така натаму. Можеме да направиме контраст на рапава и мазна текстура. Да комбинираме единство и хармонија со текстура, како и композиција со текстура. Во областа на сликање, текстурата се однесува на форми и бои кои овозможуваат согледување на неправилности на континуирана или рамна површина. На сликата ни се прикажани повеќе текстури. Представени се кратки и долги линии, со криви и прави линии, со отворени и затворени линии, форми и точки. Сликарите, вајарите и графичарите на своите дела комбинираат неразновидни ликовни текстури со што го збогатуват ликовното дело. Текстурата можеме да ја комбинираме на разни начини.
Ова е пример на сликарска текстура од уметникот Радослав Тадиќ во градина Масло на платно. Обидете се да направите на вашите блокови со темперни и водени боички текстура со природна и вештачка текстура. Ова се изработка на другарчиња од ваша возраст. На почетокот, површината на листот поделете го со 3 отворени и затворени линии. Површините што ќе ги добиете може да имаат правилна или пак неправилна форма. Површините ограничете ги со црна линија, а потоа изработените површини украсете ги со текстура. Може да применувате линии, точки, разни форми. Текстурата исцртајте ја со бела боја. Секој од нас треба да истражува со најразновидни материјали за да направи што е можно повеќе текстури на секоја ликовна творба, со што таа ќе добие поинтересно и побогато значење и вредност. Ви благодарам на вниманието, ве поздравувам.